гледала меѓу тоа 8 ден по ред како вработините на телевизија. Нова токму тука пред специјалното јавно обвинителство ќе испратат повторно истата порака, меѓу тоа ќе го изразат својата револта да пристане притисокот врз медиумот преку политичкиот прогон на сопственикот на телевизија Нова и бизнисменот Сејат Кочан. Денеска поддршка за работата на телевизија Нова и наш соговорник во овој информативен блок е ликовниот уметник Маријан Камиловски. Господине Маријан, ви благодарам најпрво за оваа поддршка која ни дадовте денеска на тоа што сте тука на овој едночасовен мирен протест. Ми сакала да ме прашам како ќе оцените на работата на специјалното јавно обвинителство со оглед на тоа со каков притисок се случува нашиот медиум, меѓутоа и на последниот предмет кој што го отвори, односно предметот Труст, во кој што објави прогон на сопственикот на телевизија. Па, јас сум пред се овде да дам поддршка на македонската демократија. Значи, постоењето, самото постоење на специјалното јавно обвинителство е проблематично. Од проста причина што тоа е октроирана институција. Институција е донесена под притисок на странски сили и она де-факто, веќе на врепците ми е јасно, е инструмент за политички прогон на партијата Социјал-демократски сојуз на Македонија, односно поранешните комунисти, претенцијата комунистичка партија во Македонија. Јас сум дел од таа голема група на околу 100 илјади луѓе секој ден искача и протестира, значи црвено-жолтата линија и за заедничка Македонија. Значи ние немаме намера да одстапиме од нашите барања, а дел од тие барања се слобода за медиумите и невршење притисок врз собствениците на медиумите со кои што ја поддржуваат нашата страна. Значи, се надевам дека мандатот на специјалното јавно обвинителство ќе истече у мај месец и дека нема да биде обновено и дека ова ќе биде една лоша епизода која што побрзо ќе заборавиме во нашето општество. А лично не верувам дека, мислам, специјално јавно обвинителство мора да, ако веќе има потреба, треба да произлезе од самата влада и од легитимно избраните пратеници без мешање на странски институции кои и странски дипломати кои фаворизираат одредена страна која е во случај губитничка. Не знам што друго да додадам, тоа е срам за македонската демократија. Специјално за јавно обвинителство е институција која многу повеќе проблеми прави на општество, колку што допринесува да се разврзе оваа политичка криза. Меѓутоа, они тоа го прават намерно со цел да остават без работа еден куп луѓе кои што сте вие, а со самото тоа да извршат притисок и врз граѓаните. Значи, тоа е све само не правосуден инструмент, правен инструмент, тоа е чиста политичка алатка на политичка партија која е губитничка и која не може се помири со тоа дека е губитничка. Дека специјалното јавно обвинителство има еден селективен пристап меѓутоа кон телевизија Нова, меѓутоа и кон останатите медиуми? Апсолутно, апсолутно. Јас, како што кажав, они се инструмент за политички притисок. Они не се никакво специјално јавно обвинителство. Они се шега на исмевање на правниот систем. Значи, ова е едно врвно лицемерие, како да се врши притисок врз граѓаните. Јас и одамна сум окажал тоа. Главниот притисок не е врз партијата Победник, ВМРДПМН, или врз бизнисмените што ја поддржуваат тоа што е вашиот собственик, туку врз самите граѓани на Македонија, кои треба да бидат измалтретирани до тој степен да на крај се предадат и ги допуштат губитниците да застанат на власт. Тоа е една, како да кажем, еден мек пуч фактички, кој они покушаваат на еден софистициран начин со социјален инженеринг да го тоа постигнат, а една од работите, една од мерките, инструментите на тој социјален инженеринг е токму притисокот врз сите овие луѓе кои овде протестираат и кои не може да се ги земат своите плати за тоа што нивниот собственик е обвинет и практично е прогонет од страна на
специалното јавно обвинителство и тоа не е случај само со него, притисок се врши и врз други. Практично притисокот е врз целата македонска јавност која ја поддржува победничката страна. Маријан, ви благодарам за вашето гостување и за вашата поддршка на телевизија Нова.